Најпрвин сакам да искористам оваа прилика да им се извинам на сите граѓани на градот Скопје, кои што во овие час и половина, дополнително на сета нервоза и нетрпеливост кои што имаат во последниве неколку недели поради непланското копање на улиците, овие час и половина повторно им беа оневозможени нормално да функционираат, но беа оневозможени да функционираат и да се движат нормално низ градот Скопје поради фактот што власта, оваа мафијашка власт и регулаторната комисија повторно е глува за барањата на граѓаните. Ние како ВМРО-ДПМНЕ и денеска излеговме на овој протестен собир, марш, каде што ќе ги кажеме нашите две барања, тоа се најпрвин да се врати поранешната цена на струјата и дополнително да регулаторната комисија и претседателот Марко Бислимовски да најдат конечно храброст и да се повлечат од комисијата, за да дојдат луѓе кои што ќе бидат експерти во таа област и ќе ја вршат работата не под насока на власта и Зоран Заев, туку онака како што треба. Ако владата има можност и наоѓа начини да финансира обуки за магариња и фризерници, власта исто така мора да има слух за граѓаните и да најде решение за потешкотиите со кои што се соочуваат поради ова поскапување на струјата. За жал, ние сме единствена земја која што во екот на економската криза од ковид пандемијата, граѓаните имаат уште еден товар, а тоа е да плаќаат поскапа струја. Нема тука да застанеме, ќе продолжиме да бидеме гласот на граѓаните и да потсетуваме регулаторната комисија дека граѓаните крпат крај со крај, дека им е потребно помош од нивна страна, а не уште еден товар кој што ќе треба тие финансиски да го сносат како граѓани.